na 22-ca maži na terenot, da videve nije glavnite. И пусна тие што седат на куба, ова мала шала. Горе ме задоволство тоа. Беше голема, поготово за мене и за Македонија, бидејќи во првиот македонски судија да суди на едно големо финале. Значи многу напор, многу труд вложен, работа сите овие изминати години и на крај значи, се добива честа да се отсуди еден ваков натпревар. Играв лево крило и често пати се наоѓа во недозволена позиција, односно офсайд. И се противев значи, со судиите дека јас сум во право, дека не се они во право. И така во ствари почне идејата од судиите, зашто да не дојдам да видам дека не сме ни играчите во право секогаш, дека судиите полво ја гледаат ситуацијата. И така во ствари почнав да судам. Гледаме дека УЕФА и ФИФА се повеќе вметнува женски суди на големи машки на преварување, па така и во нашава држава исто почнуваме да судиме во втора лига, се очекуваме некој натпревар во првата лига да добиеме, така стереотипите мислам по повеќе се губат.